Игралиштето во населбата Балканска е недовршено и фушерајски направено, што говори за односот на локалната власт кон жителите од оваа населба, обвини на пресштипскиот огранок на СДСМ. Уште при крајот на месец декември минатата година, градоначалникот се пофали и се фотографираше токму на ова место и најави модерно спортско игралиште, кое денес е во очајна состојба. Речиси 1 милион денари пари на граѓаните залудно се потрошени поради лошото менаџирање со општината и целта на локалните шерифи е прво тие да си го обезбедат својот дел за тендерите. Ова е истото игралиште на кое наместо детски џагор и место за рекреација гледаме нефункционалност и видно оштетен терен. Фушерајот е одлика на СДСМ, за што говорат проблемите кои сега ги санираме со милионски суми на Личка, Панче Караѓозов и Коле Неделковски. Сега сите проекти подлежат на надзор, а неправилностите изведувачите си ги коригираат на свој трошок, возврати и градоначалникот Иван Јорданов. Оваа година, за прв пат во историјата на општина Штип, по извршени надзори на одредени објекти и проекти кои што се реализирани од страна на економски оператори, е констатирано за прв пат неправилност и на истите тие изведувачи, економски оператори, им е наложено на нивен трошок да си го изведат одново проектот кој што го имаат изведено несоодветно.